Синоќа во Завод и музеј Струмица официјално беше отворена изложбата на икони од 19. век на струмичкиот зограф Григори Пецанов. Во период од неполни 40 години, тој работи во главно во скоро секое село во Струмичко, а синоќа на изложбата беа представени репродукција од 24 дела, што представува многу мал дел од опусот на Пецанов. Делата се фотографирани онака како што се пронајдени во црквите, некои оштетени и исчадени, а некои исчистени и конзервирани. Денес сме тука во вечер фактички отвараме изложба на зографот со струмичко потекло Григори Пецанов, кој не е многу познат на пошироката јавност, но е еден од поплодните зографи кои потекнуваат од ова поднебје. Тој знаеме дека е така затоа што најчесто во неговите подписи гостова името зограф Григори од Струмица. Во изложбата се представени само многу мал дел од неговите икони и тоа е 24 икони, а тој работи во повеќето цркви во Струмичко, Валандовско, Беровско, Радовишко, така да има еден огромен број на создадени дела. Инаку Пецанов работи од средината во од втората половина на 19-тиот век и работи токму тука во Струмица. И остава најубавите дела во црквата во Добрејци, во црквата во Трбичино, во црквата Свети Кирил и Методи во Струмица. Неговиот стил е препознатлив по тоа што најчесто ги врамува иконите со цвекиња, ги црта орнаменти околу нив, изразот на лицата му им е многу благ, изразени се, најпечатливи се очите кај него, на неговите икони. И ние се потрудивме да избереме еден мал дел од тие икони за да го промовираме Струмица и струмичани да се запознаат со нивниот сограѓанин кој работил во 19. век. Струмичкиот зограф Григори Пецанов е еден од најплодните зографи кои во подписите на иконите најчесто се представува како зограф од Струмица. Настанот во Организација на Народната установа Завод и музеј Струмица е дел од манифестацијата Струмица град на културата за 2021 година.